Господи, повикав кон Тебе, послушай ме, Господи. Господи, повикав кон Тебе, послушай ме, чуj го гласот на моленјето мое. Кога повикувам кон Тебе, послушај ме, Господи. Нека се исправи молитвата моја, како земја пред Тебе, а воздигањето на рацете мои, како жртва вечерна. Послушај ме, Господи. Богородице Дево, радувај се, благодатна Марие, Господ е со Тебе. Благословена си Ти меѓу жените и благословен е плодот на Твојата утроба, зашто си го родила Спасителот на нашите души. Алилуја. Денес е 8 ноември, по стариот стил, и денес Светата Македонска православна црква празнува во чест на светиот архистратик Михаил и останатите безтелесни небесни сили. Ангелите Божји, луѓето ги празнувале уште од далечно старо време, но тоа празнување често се променувало во обожување на ангелите. Еретиците се што раскажувале за ангелите. Некои од нив во ангелите гледале богови, други, иако не ги сметале за богови, ги нарекувале создатели на целиот видлив свет. Лаодикискиот помесен собор, кој бил 4 или 5 години пред првиот Вселенски собор, со своето 35-то правило го отфрлило поклонувањето на ангелите како на богови и востановил правилно почитување на ангелите. Во времето пак на Силвестер, папа Римски и Александар, патриарх Александриски од 4 век, бил востановен овој празник на архистратик Михаил и останатите небесни сили во месецот ноември. А зошто токму во месецот ноември? Затоа што ноември представува 9-ти месец, бројќи после месецот март. Во месецот март се смета дека било создавањето на светот, а 9-тиот месец по март е земен заради 9 ангелски чинови што се прво создадени. Светиот Дионисий Ареопагит, ученик на апостолот Павле, оној апостол кој што се воздигнал до третото небо, ги опишал овие 9 чинови во книгата наречена за небесната ерархија. Тие чинови се следните: шестокрилни серафими, многоочити херувими, богоносни престоли, господства, сили и власти, началства, архангели и ангели. Војвода на целата ангелска војска е архистратигот Михаил. Кога сатаната Луцифер отпаднал од Бога и со себе повлекол во пропаст еден цел дел од ангелите, тогаш Михаил станал и извикнал пред неотпаднатите ангели: да внимаваме, да застанеме добро, да стоиме со страх. И сите небесни војски на верните ангели громогласно запеале: свет, свет, свет е Господ Саваот, полни се небесата и земјата со Твојата слава.
Помеѓу ангелите владее совршено едномислие, еднодушност и љубов, и покрај тоа уште и послушност на нижите чинови кон повисоките и сите заедно кон светата Божја волја. Секој народ има свој ангел чувар, а освен тоа и секој христијанин има свој ангел чувар. Потребно е секогаш да се подсетуваме што и да правиме јавно или тајно, дека тоа го правиме во присуство на својот ангел чувар. А на денот на страшниот суд ќе се соберат огромно мноштво небесни свети ангели околу престолот Христов и пред сите нив ќе бидат објавени делата, зборовите и помислите на секој човек поотделно. Бог да не помилува и да не спаси по молитвите на светиот архистратик Михаил и останатите небесни сили безтелесни. Дека Божјите ангели непрестајно општат со овој свет, за тоа сведочи Светото Писмо и тоа многу јасно и непобитно. Нешто од Светото Писмо, нешто од Светото предание. Православната црква дознала за имињата на 7 ангелски сили, а тоа се следните: Михаил, Гаврил, Рафаил, Урил, Салатил, Јегудил, Вархил. Покрај тоа некои го споменуваат и 8-миот Јеремил. Михаил на еврејски јазик значи кој е како Бог или кој е рамен на Бога. Светиот Михаил е представен уште од првите христијански времиња како војвода кој во десната рака држи копје со кој го потпира Луцифер, сатаната, а во левата има палмова зелена гранка. На врвот на копјето има платнена панделка со црвен крст. Архангел Михаил се смета посебно за чувар на православната вера, борец против верските ереси. Светиот Гаврил значи маж Божи или Божја крепост. Тој е благовестител на Божите тајни, посебно на тајната за боговоплотувањето и сите останати тајни што се во врска со оваа тајна. Насликан е вака: во десната рака држи фенер со запалена свеќа внатре, а во левата држи огледало од зелен камен јаспис. Огледалото ја означува премудроста Божја како скриена тајна. Свети Рафаил значи исцелување Божјо или Бог е исцелител. Се представува како во десната рака го води Тови кој носи риба фатена во реката Тигар, а во левата држи алабастер полн со лекарства. Свети Урил значи оган или светлина Божја. Се изобразува како во десната рака држи меч насочен против персијанците, а во левата огнен пламен. Свети Салатил значи молитвеник Божји. Нацртан е со наведнато лице и очи, а рацете ги држи на градите како на молитва. Светиот Јегудил значи прославувач на Бога. Се црта како во десната рака држи златен венец, а во левата троен камшик. Свети Варахил значи благослов Божји. Се изобразува вака: во градите носи бели ружи, а пак Јеремил значи возвишување Божјо. Се почитува како надахнувач и потикнувач на возвишени помисли, што човекот го воздигнуваат кон Бога. Рече Господ на своите ученици: кој ве слуша, вас мене ме слуша, и кој се откажува од вас, од мене се откажува. А кој се откажува од мене, се откажува од оној што ме пратил. Се вратија пак 70 со радост и велеа: Господи, во Твое име и бесовите ни се покоруваат. А он им рече: го видов сотоната кога падна од небото како молња. Еве ви давам власт да настапувате на змии и шкорпии и на секаква демонска сила и ништо нема да ви навреди. Но не радувајте се на тоа дека духовите ви се покоруваат, а радувајте се што имињата ваши се напишани на небесата. Во тој момент се возрадува Исус во духот и рече: Те прославувам, Оче, Господи на небото и на земјата, оти си го сокрил ово од пред мудрите и разумните и си го открил на простите.
Така е, Оче, зашто таква била волјата Твоја. Раскажувајќи за богатиот кој имал намера само да јаде, пие и да се весели, а потоа да биде поразен со смртта, не доживувајќи ги насладите кои ги очекувал, Господ заклучува и ни вели вака: така бива со оној кој собира добра за себе, а не се богати во Бога. Оние кои се богатат со богозаборав, мислат само на телесни утехи и задоволства и нивната награда е горчлива. Оние пак што сакаат да ја избегнат таа горчина, нека се потрудат да не стекнуваат за себе, но да се богатат само во Бога. Целото богатство е од Бога и во Бога. Доколку го стекнеш, посвети го на Господа и од тоа богатство ќе протече свето богатство. Се што имаш повеќе од колку што ти е потребно, дели го со оние кои имаат потреба од истото. Така ќе му го вратиш на Бога она што ти го дава. Тој што дава на бедниот, на Бога му дава. Само тој што така го троши богатството, вистински се богати. Богатејќи се со добри дела за да му угодиме на Бога, со него се богатиме, привлекувајќи го Божиот благослов, и затоа Господ на оној што има и трошка вера го поставува над многумина. Тоа е богатството кое што се стекнува во Господа и кај Господа, а не богатство само за себе. Оти така не се сметаме за господари, туку за слуги и службеници Божии, чија е грижа да се подели секому од она што му е потребно. Тој што така постапува, се плаши да троши било што за себе од повеќе, затоа што смета дека на тој начин, неправилно и неправедно, би го употребил она што го има, а што му е дадено и доверено од никој друг, туку само од нашиот Господ.